Комисијата за лиценцирање при Фудбалската федерација на Македонија ја објави конечната листа на клубови кои добија лиценци за настап во европските фудбалски купови. Како што се очекуваше, екипата на Вардар нема да има можност од одличната сезона во Првата македонска фудбалска лига да ја круниса со настап во квалификациите за Лигата на шампиони. Покрај Вардар, лиценца не добија ниту прволигашите Борец и Струга, како и второлигашот Брегалница. Но овие екипи секако беа далеку од настап во фудбалска Европа. Вкупно седум екипи се лиценцирани за играње во европските купови, а веќе е јасно дека екипата на Силекс како второ пласирана на табелата ќе го заземе местото на Вардар во квалификациите за Лигата на шампиони. Во квалификациите за Лигата на Европа ќе настапат двете тетовски екипи, Шкендија и Ренова, како и екипата на Македонија Ѓорче Петров, која иако има ист број на бодови со Шкупи, има подобар меѓусебен дуел и токму поради тоа ќе биде третиот македонски претставник во второто по квалитет европско натпреварување. Покрај овие екипи, лиценци за настап во фудбалска Европа добија и екипите на Академија, Пандев, Работнички и Шкупи, но тие ќе чекаат некоја следна прилика за настап во фудбалска Европа.